им се јавувале на членовите на ВМРО-ДПМНЕ да не одат на протестот за уставобранителите. Меѓу другото се јавиле и на синот на еден од уставобранителите, заборавиле дека му е син на уставобранителот, на човекот, и му рекле да не иде на протест за татко му. А има еден што пишува: „Добро бе, Инфомакс, само измислувате, само ова, само она, уставобранителите не повикаа, вр, вр, вр.“ Човекот не знае. По кој знае кој пат Инфомакс прави глупи скечи, измислување, се што е потребно против ВМРО. Не може да ги преболат и промашените тотално во изборни програми, похабните порази изборни на нивните адути. Даниела Арсовска кандидат на ВМРО-ДПМНЕ. Стевче Јакимовски исто така. А дека ги почитуваме двајцата, да. И подметуваат крајно неинвентивно нешта, нелогични. Се собрале 30-тина ВМРОвци за уставобранителите, ама било очајно малку и сега демек пропадната работа и мора алиби се. Луди е, уставобранител у затвор е. Вика, да, ќе се уверат на есен кој е кој, на наш грб земаа пола гласови, цела кампања од уста не вадеа, у уста да ги евам, ќе видат кој е кој, на син ми по грешка се јавиле да не иде на протест. За брзо и ќе плачат, е, мој Сречко, не е лага, вистина е. Дувнати сте у мозокот, како да ви кажам. Не, не. И Сречко ќе ми го пуштате овде, види го, топ фан има, беч. Која трагедија, ова? Најмала рака требало да се соберете и да им дадете поддршка на луѓево. Се случи трагедија неодамна, луѓето се изреволтирани.